Македонците полесно до бизнис во Бугарија и бугарските компании тука. Преку механизам за заштита од дискриминација ќе се олеснуваат евентуалните пречки на инвеститорите во Македонија и Бугарија. Ова е договорено на првата средба на работната група за економија помеѓу двете држави. Министрите Весими и Лорер објаснија дека идејата е преку ова тело инвеститорите од двете земји да не се соочуваат со проблеми, но како ќе функционира, детали се уште нема. Идејата е да има механизам за транспарентност во однос на инвестициите, да не постојат евентуални дискриминации. Со тоа што на највисоко политичко ниво би се осознала доколку некој од инвеститорите има проблеми во однос на бирократија, во однос на постапките. И тоа е заедничка цел. Ние во сите документи и во сите заложби работиме да ја подобриме деловната клима. Например, бугарска компанија која сака да инвестира и мисли дека некоја локална власт ја забавува дозволата за градба, тоа да се сигнализира на македонските власти и да стигне автоматски до нас и веднаш да почне да се решава проблемот. Договорено е и развојните банки од двете држави како и фондовите за иновации да разгледуваат можности за заедничко финансирање проекти од важност за двете држави. Кога инфраструктурното поврзување во прашање пак, бугарскиот министр потенцираше дека веќе е сигнализирано дека во душниот и патниот сообраќај се приоритет, но без да прецизира рокови кога би се реализирале. Сепак за кои проекти најпрво ќе се фатат за работа двете држави ќе се чека и амин од бизнис секторот. За попладнево е закажана средба со стопанските комори на двете држави. Тие веќе најавија дека ќе бараат посебен фокус да биде земјоделието.